За почеток на линија треба да го имаме и директорот на Македонија пат, господинот Гајру Кадрију. Го побаравме бидејќи гледачи на еден товар реагираа дека не е исчистен патот од Скопје кон Куманово, поточно кај патарината за Куманово, потоа патот кон Гостивар, патот Велештипа, потоа и дека на патот Берово Струмица информираа дека и во моментов има многу снег, а најмногу реакции всушност добивме и за патот Демиркапија Смоквица. Директоре, доколку се слушаме, повторувам, Гајру Кадрију, директорот на Македонија пат, треба да го имаме телефонски на линија. Кога се договаравме за ова вклучување, ни рековте дека ќе бидете токму пред Демиркапија денеска напладне. Кажете ни каква е состојбата таму, на што се должат сите овие реакции, снимки, видеоматериали и слики кои што ги добивме од нашите гледачи, кои што се жала дека патиштата се со снег и дека движењето е отежнато. Добар ден на сите. Добар ден. Според сите моментални информации што ги имаме до овој момент, сите патишта, државни патишта во државата се проводни и се во добра состојба. Навистина, синоќа, вчера, како сите што се запознаете, дека имавме потешкоти во движењето на и одвивањето на сообраќајот поради енормно високите количини на снег кои изврнаја. Исто така и ниските температури беа као комбинација, така што јас се надевам дека граѓаните ќе разберат оваа ситуација и сите корисници на автомобили и возила мора да ги применуваат сите прописи за одвивање на сообраќајот во зимски услови. Сите патишта, зборувам, и тие патишта што ги набројавте, Скопје, Миладиновци, Куманово, се во, не во проводност, него се во црн колосек, коловоз. Бидејќи нашите екипи, тимови, цела вечер непрестано работеле и сега работаат, и сега прошируваат, дотеруваат. Непрестано се на терен и цела вечер и сега во моментот исто така се во акција. Делот каде што се наоѓам ја, каде што евентуално би имале некои забелешки, е проден не само магистралниот пат, автопатот, него сите патишта што се околу Демиркапија се проводни и се чисти. Коловозот е црн, да не речам, има остатоци на снег, но во овие услови, навистина, при овие врнежи и овие ситуации, јас сум задоволен од сите вработени кои синиќе и синоќе и денеска се на своите работни места. Им честитам како успеаваха во добра кондиција да ги донесат патиштата. Би ве прашала уште на оние саркастични коментари, како би одговориле, како би реагирале, која е вашата реакција за тоа, сикако сте ги виделе на социјалните мрежи, каде што ве повикуваат за неисчистени или делумно исчистени патишта, вашиот коментар на оние саркастични коментари? Па, знаете, јас ги разбирам граѓаните, но, еве, например, нека направат споредба со било која наша соседна земја, каде истиот бран можда не во овие количини на снег на еден момент изврне, во моментите кога врне во тој интензитет, мислим, навистина нема шанси во било која држава да ги исчистат, да ги донесат во црн коловоз. После престанокот на врнето на снег може да се донесе. Тоа и тоа покажува колку нашите екипи го припремиле патот пред да почне да врне, во текот на врнежите го чистеле и го посолувале патот. Одма после престанокот на снежните врнежи патот беше скоро и сега е чист. Автопатот од Гевгелија до Табановце е во состојба на црн асфалт. Има на крајевите малку снег, што се гледа дека било снежна облуја, да не речем, но патот е, автопатот е чист.
Ова Крива Паланка, каде што исто така, знаете во која надморска височина е, патот бил проводен. Значи, нема никакви забрани ни за тешки товарен сообраќај. Во стража се трнати сите забрани за товарен сообраќај. Значи, направено е све да сообраќајот се одвива на најнормален начин во овие тешки временски услови. Мислим, сите граѓани знаат дека во овие временски услови на вистина максимално е направено. И да бидат сигурни дека не е можна повеќе да се направи. Све е дадено од себе. Но така е ситуацијата. И моменталната состојба, например, од Неготино, натаму врне снег сега. Ама патот е пак во Црн Коловоз. Во делот на Струмичкиот дел има јаки ветрови сега и делот од Велес спрема Штип и Штип Струмица има обилни врнежи од снег и јак ветер кој го носи, нашите го чистат од патот, тој го носи пак на пат. И така што нашите екипи тамо, еве сега во моментот имаат највише потешкоти. Но не значи тоа дека нашите тимови не се тука, но не можат да се справат со ветерот. Тие можат да чистат, да го направат тоа што им е задача и тоа так. Непрестано ќе го прават. Ви благодарам секако, ќе се слушаме повторно во текот на денот. Јас им се извинувам на гледачите доколку кон крајот малку се изгуби телефонската врска. Јас послабо ве слушав. Господинот Гајру Кадрију го имавме телефонски на линија, директорот на јавното предпријатие Македонија Пат, да ни објасни каква е ситуацијата на патиштата. Тоа е токму на автопатот Демир Капија Смоковица, од каде што погледнавте и некои видео инсерти или фотографии кои што стигнаа до еден ТВ од наши гледачи, се пожали на тешко одвивање на сообраќајот. Во продолжение на линија не очекуваат и дежурните од Автомотосојузот на Македонија. Најновата информација која што јас ја имам во моментов е дека укината забраната за тешки товарни возила на патните правци Гостивар Кичево, Кичево Охрид и Македонски брод Прилеп кај планинскиот превоз Барбарос. Меѓутоа деталите секако им го припуштам на дежурните. Доколку се слушаме, ама само повелете. Добар ден, се слушаме. Значи, во моментов сообраќајот на сите државни патишта се одвива отежноти во зимски услови по влажни коловози и со статуси од каша снег по коловозите кои по интервенција на дежурните екипи на Македонија пат секако тековно се расчистува. Што се однесува за забраните за сообраќај за тешки товарни возила, тие во текот на утрината беа еден по еден укинати и во моментот забрана за тешки товарни возила има на само патните правци крак Маврово Дебар, Дебар Струга, Тетово Попова Шапка, каде што освен за тешки товарни возила има забрана си уште и за автобуси. Од 9 часот на делницата Демир Капија Смоквица сообраќајот се одвива без проблеми за сите видови моторни возила, каде што синоќ имаше некоја сообраќајка, па беше отежното движењето за останатите патнички моторни возила. Значи, што се однесува до интензитетот на сообраќај на патните правци надвор од градските средни, тој е умерен. На граничните премини нема подолги задржувања нити за влез, нити за излез од државата. Тековно сообраќај од денеска се одбива нели во зимски услови, помалку отежното. Препорачуваме како автомото прилагодена брзија на движење, почитување секако на поставената сообраќајна сигнализација и многу внимателно управување со возилата, почитување на некое растојание и секако внимание во овие зимски услови. Тоа е се од Автомото Сојузот. За дополнителни информации околу забраните или слични информации можете да не добиете на 1-55-55 и 1-96 за помош на пат. На сите они кои патуваат им посакуваме среќен пат, секако уште еднаш внимателно возење во овие зимски услови, а на вас убав работен ден. Ви благодарам и вам, ви посакуваме убав работен ден. Тоа е информациите од Македонија Пат и од Автомотосојузот на Македонија за тоа каква е моменталната состојба. Доколку тргнувате на пат, внимателно следете што се случува и тековно информирајте се, бидејќи како што слушнавте и предходно на дел од патиштата се уште врне снег и има наноси од ветер кој што буквално го разнесува снегот, така што состојбата се менува тековно. За време на изразениот удар на циклонот Марко пак во јужните и во југоисточните предели од држава
набава локално наврнаа дури околу 100 литри на метар квадратен воден талог. Ова се информациите од нашиот колега Славчо Поповски, заложен за временската состојба. Сето ова ќе услови изголемување на нивоата на реките, а понатаму е можно и локално нивно изливање. На високите и планинските места снежната покривка изнесува дури 1 метар, како на пример на планинскиот премин Стража. Потоа за заминувачите покрај овој премин се препорачува да бидат особено предпазливи. Околу инаку најстудено ова утро беше на Ѓурище, каде што се регистрирани минус 7 степени. Во Скопје пак температурата паднала на минус 3 степени. До крајот на денот ќе има локални врнежи претежно од снег, и тоа особено во источната половина од земјата. Врнежите ќе престанат во вечерните часови, а краткотрајно стабилизирање на времето се очекува да има утре, кога минималните температури ќе бидат ниски и ќе се спуштат во интервалот од минус 10 до минус 2 степени. На повисоките и на планинските места пак ќе паднат и до минус 10 степени, а ќе има услови за појава на магла и ниска облачност по котлините. Нови врнежи од дожд и од снег се очекуваат повторно веќе од понеделник кон крајот на денот, додека максималните температури тогаш ќе се искачуваат во интервал од 2 до 10 степени.